Вчера заврши овогодишната трговско-забавна манифестација Кучански панаѓур, кој беше организиран од страна на комуналното јавно предпријатие Водовод. И организаторите, и директните учесници и посетители имаат многу причини за задоволство, бидејќи овогодишниот Кочански панаѓур уриваше рекорди во сите сегменти. Во забавните игри, во трговската понуда и во гостителските услуги уживаа илјадници гости од Источна Македонија, а најмногу од општините во Кочанската Котлина. Покрај богатените содржини на панаѓурот му се погоди и времето, па во саботата и неделата овде вриеше како во кошница. Во изминатите денови традиционално беше одржан Кочанскиот панаѓур, односно трет поред како го организира комуналното јавно предпријатие Водовод. Оваа година, како никогаш досега, имавме нормална посетеност како на излагачи, така и на купувачи, односно наши граѓани и од околината на Кочани, и можам да кажам словно дека ова е една од најпосетените манифестации која се организира во Кочани. Како што кажав, прекрасно време имавме, на задоволство како на оние што нудиа стока, така и на посетителите. Иако оваа година кажавме дека и за празникот понеделник се одржува панаѓурот, но поради лошото време многу си заминаа и мораше комуналното предпријатие интервентно во текот на вчерашниот ден, како што може да го регистрирате и вашите камери, да интервенира со целокупната работна сила во тој дел, односно метачите и комунална хигиена. Од комунална хигиена и првично вчера, иако фаќаше дожд, беа странети енормно, морам да кажам, и покрај секојдневното следење да не ни се дешаваат тие работи, но така ли е културата, ли е на народ или друго, имавме сведоци, бевме на норно оставање на ѓувре на самата локација, како на земјниот терен, така и на коловозот, на Скопска и на 14-та бригада. И во текот на вчерашниот ден, комуналните јавни предпријатија ги острани овој смет кој беше на поготово на Скопската детската градинка, како и може ли во телекот на денешниот ден не причина луѓето да си ги одвиваат секојдневните врски односно носењето на децата од детската градинка. И воедно во текот на денешниот ден сета она инсталирана опрема комуналните предпријатија која имаше инсталирано на панаѓурот се остранува постепено и очекуваме дека за ден два слободно можам да кажам дека ќе се доведе целокупното подрачје во претходна состојба, односно уште подобро од претходната состојба. Иако одговорните во комуналното јавно предпријатие Водовод од година во година доуредуваат по нешто за просторот, сепак впечатокот е дека треба нешто многу поконкретно да се направи за оваа традиционална манифестација која остана единствена во Источна Македонија, да продолжи да екзистира, но и да се развива. Прашињата кога времето е суво и калта кога дожливо не се примерни за времето во кое живееме, особено од аспект на храната која се служи на отворено и големото присуство на деца. Инаку вчера и денеска и покрај врнежливото време екипи на комуналното јавно предпријатие Водовод работеа на расчистување на просторот во и околу панаѓурот со цел истиот да биде доведен во првобитна состојба.